Македонската страна не се откажува од можноста со техничката влада во Бугарија да се постигне решение за кревање на ветото во Европската унија и потфрлањето на тоа како можност со страна на новиот технички шеф на бугарската дипломатија, првиот човек на македонската дипломатија Бујар Османи, дури и најави дипломатска офанзива за премислување на Софија да ја одобри преговарачката рамка за земјава. Јас се уште верувам дека постои можност да се влезе во посуштински разговори и со техничката влада во Бугарија. И јас тука сакам еве да најавам дека идната недела очекувам да има една поголема дипломатска активност за евентуално да може да се дојде до решение кое што би ни овозможило да го преминеме овој чекор, за да може да се одржи првата меѓувладина конференција во јуни. Османи пак ујутрово се врати од Брисел барањето на премиерот Зоран Заев до највисоките представници на Европската унија, македонскиот идентитет и јазик да бидат тргнати од масата за разговори во унијата, го објасни со интервенциите на Бугарија контекстот на преговарачката рамка и реченицата дека европското законодавство ќе се преведува на македонски јазик со повикување на клаузула од договорот за добрососедство, што од македонска страна се интерпретира како идентитетско прашање, на што им било укажано на европските представници во Брисел, но и тоа дека договорот за добрососедство не ги опфаќа тие прашања. Освен оптимизмот од Османи, во зградата на МНР денеска се слушна и ставот на неговиот унгарски колега Петер Сиарто, дека Македонија веќе требало да ги има започнато преговорите, но откако за тоа го прашаа новинарите. Во обраќањето тој се фокусираше само на помошта во вакцини која Унгарија денеска е достави за граничната полиција, иако унгарскиот представник во Европската комисија Оливер Вархеј деновиве токму за македонското пристапување најавуваше дека е можно да остане на стендбај. Ha a magyar bővítési biztoson, vagy ha rajtunk múlna, akkor önök gyorsan tagjai lennének az Európai Uniónak. A bővítési biztos is, és Magyarország kormánya is elkötelezett támogatója az önök csatlakozásának. És reméljük, hogy a jövőben semmifajta metodológiai kérdést nem kell majd felvetni ezzel kapcsolatban. Сиарто, кој во земјава донесе 6000 вакцини на AstraZeneca, наменети за 3000 гранични полицајци кои се грижат западно-балканската мигрантска рута да остане затворена, најави дека македонските граѓани кои имаат сертификат дека се вакцинирани, од петок ќе можат слободно да влезат во Унгарија.